Христос воскресе! Наистина воскресе! Христос воскресе! Наистина воскресе! Христос воскресе! Наистина воскресе! И нам ни дарува живот вечен, да се поклониме на Неговото тридневно воскресение. Биењето на кампаните ја донесе радосната вест за Христовото воскресение. Православните христијани ги преполнија храмовите низ државата и се радуваа на Христовата победа над смртта. Пополно како што налага традицијата се кршеа со велигденски црвени јајца, символот на Христовото воскресение. Соборниот храм и утрината осамна со верници на велигденската богослужба, запалија свеќи за здравје, среќа, берекет и мир и оставија по едно вапсано црвено јајце на иконите. Што за вас претставува овој празник? Овој празник е најголем празник православен. Овој ден е најголем ден за православието, бидејќи Христос на овој ден ја врати вербата во православниот народ, вербата во народот, дека со смртта не е сѐ завршено. Христовото воскресение за мене е голем христијански празник. Да имаме мир во душите, на сите многу здравје, среќа и благослов. Нешто најсвето што постои. За мене нема подобар ден и поубав, посветол ден. Најубав празник, христијански празник, што си го сакаме, од најубавите христијански празници. Верниците кои се воздржуваа од јадење мрсна храна во 40-дневниот велигденски пост се причестија на утринската пасхална Златоустова литургија. По седумнеделниот пост православните христијани ќе седнат на мрсна трпеза. Подготвено е сѐ на трпезата, како и вообичаено, ќе има јагнешко, ќе има велигденска салата со јајца, со марули, благо, после тоа сѐ е спремно. Да дојдат се постарите, да ги пречекуваат помладите. Помладите ќе дојдат кај мене, бидејќи ние секоја година практикуваме, младите, синовите, снаите и внуците да ги посетат родителите. Сѐ е спремно, сѐ е спремно. Па, од сѐ помалку. Не претерано, ама сѐ од помалку. Што ќе се најде, тоа има на трпезата секогаш, сѐ по нешто. Најголемиот христијански празник Велигден е денот кога Исус Христос ја докажал својата божествена моќ и воскреснал од мртвите. Со овој празник, според црковното учење, верниците се преродуваат како луѓе и како личности, бидејќи со своето воскреснување Синот Божји, Исус Христос, го победува нечестивиот и ги отвара рајските врати за спасение за секој човек.